си го погодуваме и господинот на директорот на фестивалот, господинот Баже Чучев, да додели уште неколку награди, односно главните награди од вас, публиката. Да видиме. Повелете. Ајде, добро вечер и од мене, нели кога се изредија сите, можам и јас нешто да кажам. Верувам дека сите очекувате како гласавте вие, така, драга публико. Е, на почетокот само да кажам дека оваа вечер немаше поразени, него сите беа победници. Да можевме на сите да им даеме прво место, верувајте дека стварно сите ќе беа први. Верувам дека на сите ви се допаднаа сите учесници, дека сите песни ви беа убави и дека ги пеевте со задоволство. Така ли е? Знам дека е така. Ајде, многу да не должиме, бидејќи не чека преносот. Значи, место број 3 од публиката, односно тоа сте вие, за Марио Савев. И повторно изненадување, место број 3 уште еднаш од публиката, за Јован Настов. Значи, точно така, по 39 бода има и Јован и Марио. Јован! Ајде, Јован, дали е тука? Јован! Јован! Да, Јован. Повели. Изволте. Број 2. Едно скалило погоре од публиката. Вашите гласови одлучија ова место да ја припаде на Филимена Јанколевска. Е, сега, драги мои, дојде највозбудливиот дел. Затоа јас решив, сакате да ви кажам виц? Или може би сакавте да ви отпеам нешто или да ви одиграм? Сигурно? Па вие не знаете што пропуштате тогаш. Не сте свесни колку добро пеам. Добро. Значи, кога сме кај 96-та година, почетокот на распејани срца, исто така нашата водителка пееше 96-та, кога беше дете на фестивал, само на еден друг фестивал кој се викаше Весело Штурче. Како се викаше ената песната? Се сеќаваш? Твојата песна, како се викаш? Не, веројатно со Штурче нешто. А, Штурче, да. Ви реков, не знаете што пропуштате. Како и да, благодарам, ме поштедивте. Инаку првата награда ќе беше за мене. Шала на страна. Место број 1 од публиката. Дали предпоставувате да го слушам вашиот фаворит? Кој е тоа? Имаме повеќе, значи. Во ред. Место број 1 од публиката. По ваше барање и вашите гласови одлучија ова јубилејно 15-то издание на Распејани срца 2010 година да му припадне на Николче Китановски. Драги мои, овде некаде е крајот, ви благодарам за присуството, а сега за крај ќе слушаме и победничката песна. Се гледаме до година пак. Пријатно.